Денес, 26 јуни, се одбележува Меѓународниот ден за подршка на жртвите на насилство во државата. Насилство подразбира употреба на сила како акт на агресија со која се повредуваат лица. Се почесто е појавата на насилство, а истите треба да се пријават во полиција, велат граѓаните на Штип. Потребна им е подршка на ваквите лица, си со цел да се заштити нивната безбедност и ментално здравје. Да, има. Да, треба да пријават. Па полицијата. Треба се пријава. Па се мала се дел и машката и женската, што се вика исто и то и то. Па има многу пати тоа се случува. Многу пати има тоа што се случува. Па тоа не е убаво. У наше време не е било така да се да земе жената. Пример, ако не ми се би мисува кеја ставам. Има љубомор, има болест тоа. Па некој љубомор и болест има. Има. Сигурно дека има. Па зависи некој од пијање, некој... Вака си го тера по негов дужен, некој, како да ти кажа, некаде жената е провокатор, некаде мажот е провокатор, и тоа се излегува еден ден на виделина. Нели слушаме на телевизија убиства, маж, жена, жена, маж и така. Треба малце да води рачун државата за тоа. Манце да ако има еднаш пожалено се некој ново, треба да преземе мерки надлежните да преземат мерки, така ли? Ја по моја така па. Во ваквите случаи важно е да се воздигне апел од закривање на клас да се спречат овие настани. Многу чисто настраданите знаат да не кажуваат и тоа може многу повеќе да им ја отежне ситуацијата. А има некои не се па ни кажуваат. Чекат, кога ќе дојде, не е лошо. Тога, некој па не смени да каже дали од маш, дали од овај што е правил тие работи. Инаку, насилството е редовен проблем и глобална појава на патриархалната матрица на стереотипни улоги и злоупотреба на моќ. Тоа може да се спречи доколку истото не се игнорира, туку се пријави, со што им оддаваме подршка на жртвите да ја напуштат насилната средина. Затоа пријавувањето на насилство е првиот чекор што секој треба да го направи.